Ника, добар ден за сите гледачи на Урбан Так и повторно морам да се заблагодарам што тие се на нашата фреквенција. Оваа сабота екипата на Урбан Так е всушност на ски центарот Маврово, да се обидеме да ја доловиме оваа зимска атмосфера која владае токму тука. Можам да кажам и да потврдам со сигурност дека има доста народ, а она што е исто така по-карактеристично или по-специфично, како сака да кажете, е дека и наистина е снешно. Односно дека температурите во Скопје можеби се креваат на повисоко ниво, во Маврово ситуацијата е сосема спротивно, тие се спуштаат се по-доле и по-доле. Дефинитивно и ова е една добра туристичка сезона за секако за туроператорите и за хотелиерите во овој предел на Македонија. Може да забележите и сами дел од атмосферата околу мене, да видите што и како се случува и зошто се случува. Навистина сите уживаат во ова снежно време кое владе токму тука. Она која ми гудла желба уште од детство е да научам да скијам, ама еве како што гледате си останав. Си остарев и не научив да скијам, најверојатно никогаш нема да научам. Можам само да ги покарам гледачите на Урбан Так да останат со нашата фреквенција, затоа што во понеделничкото издание на Урбан Так ќе имаме детална слика од тоа што се случуваше ова сабота овде во Маврово. Доколку се одлучат нашите гледачи некаде да отидат оваа сабота, тоа дефинитивно нека биде оваа дестинација како предлог еве или пак Попова шапка, каде што исто така добивме застуење дека е убава атмосферата, односно има народ, има снег, има добри хотели и хотелиери за да можат да приноќат и да си поминат одличен викенд. За сега толку, останете, погледнете атмосфера, пушите од оваа страна, може снага слободно се спушти надоле. И за многу кратко време ќе мораме да се одјавиме токму од тука, од ски центарот Маврово. Јас ќе се заблагодарам што и денеска имаме повторно можност да бидеме директно линковски поврзани со центарот на Скопје и со сите наши гледачи на фреквенцијата на телевизија 21. Од мене толку. Ти благодарам, Кристијан, што и твоето слободно време умееш вака да го искористиш работно и да ни доловиш атмосфера како на нас, така и на сите оние наши гледачи, урбани гледачи.